Изградба и продажба на станови, трим и лум. УНЕСКО е брендот на Охрид, неговата лична карта пред светот. Новите 5 години што ги добија Северна Македонија и Албанија се можност да се зачуваат исклучителните природни и културни вредности на Охридскиот регион. УНЕСКО вика, вие имате простор од светско значење, со вредности. Па вредностите го носат туризмот. Ако немате вредности, зошто би отишле вие во простор кој што нема вредност? Ево, вие сите сме туристи на некој начин. Зошто би оделе во простор кој што нема вредности, било да се природа или култура? Според експертите, сега е време институциите и граѓаните да покажат дека можат сами одржливо да управуваат со светското наследство. Двете земји мора да покажат дека можат одговорно да го управуваат светското наследство. Суштината на одлуката е во одржливоста, а не во одложување на обврските. Јас генерално сметам дека УНЕСКО не вика имате шанси сами да ги поправите работите. Значи УНЕСКО не вика немате проблеми. УНЕСКО вика имате проблеми, ама имате уште еден период сами да се ги поправите работите. Како го сваќам тоа? Тоа е таа одржливост. Значи, вие може да викнете некој да ви ги среди работите, ама во моментот кој ќе замени, вие повторно се враќате на старата патека. Одржливоста значи дека вие сте постигнале степен на зрелост сами да ги средувате работите. Статусот на светско наследство не е само престиж, туку и сериозна обврска. Доколку заштитата на природните и културните вредности стане секојдневна практика, тогаш нема да има потреба Охрид повторно да биде тема на расправа за листа на светско наследство во опасност. Тоа УНЕСКО го бара. Да созрееме и сами да се ги... А не секоја година ние зборуваме за некаква црвена листа или листа на загрозено наследство. Во тој случај што сами почнуваме да ги средуваме работите, УНЕСКО само ќе го верификува, тоа е едноставно. Значи сме го заслужили и ние како, не зборам за експерти, и како жители на овој град со светско наследство, да го заслужиме епитетот на жители во град односно во регион со светско наследство. Новиот рок до 2031 година става доволно време за исполнување на препораките, но и јасна обврска, резултатите да бидат видливи. Дали Охридскиот регион ќе го сочува статусот на светско наследство, ќе зависи од тоа колку успешно двете држави, локалните власти и граѓаните ќе ги спроведат мерките за негова трајна заштита. Во рамки на свечената програма на Општина Охрид по повод јубилеите 1110 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски и 1140 години од основањето на Охридската книжевна школа, во црквата Света Софија денеска беше промовирано делото Охридска книжевна школа од авторот професор доктор Димитар Пандев. На 300 страници авторот пишува за значењето на Охридската книжевна школа и низината улога во развојот на словенската писменост, духовност и култура. На промоцијата се обрати заменик градоначалничката на Охрид Ана Крстеска, која истакна дека Охрид останува светилиште на писменоста и дека книгата представува траен запис за големината на една епоха, нагласувајќи дека општината ќе продолжи да ги поддржува проектите за зачувување и афирмација на книжевното и културно наследство. За научното значење на делото говореа професор доктор Бобан Карапеовски и магистар Перчо Божиновски, а пред присутните се обратија и уредникот на едицијата Митре Велјановски и авторот професор доктор Димитар Пандев. Книгата Охридска книжевна школа е издание на Општина Охрид во рамки на едицијата Охридско книжевно наследство и е отпечатена во тираж од 200 примероци. Свеченоста беше збогатена со настап на црковниот хор Акордис, детскиот хор Плаошник и актерот Владо Дојчиновски со монологот Деца на Климента.
И ова лето продолжуваат систематските археолошки истражувања на локалитетот Градиште кај Долно Лакочере, кои веќе четврта година откриваат нови сознанија за минатото на Охридскиот регион. Досегашните истражувања на археолозите од Националната установа Археолошки музеј Скопје открија градби, населбински слоеви со богат археолошки материјал од доцното бронзено и раното железно време, како и одбрамбен бедем од хелинистичкиот период. Според археолошкиот музеј, овие откритија имаат исклучително научно значење бидејќи овозможуваат подобро да се разбере развојот и организацијата на праисториските населби во краезерскиот регион, но и да се реконструираат промените во хидролошката историја на Охридското езеро. Во поширок балкански контекст, резултатите придонесуваат кон истражувањата за драматичните промени на крајот од бронзеното време, период поврзан со падот на микенската цивилизација. Истражувањата се реализираат во рамки на меѓународниот проект Погранични студии, кој Археолошкиот музеј Скопје го спроведува во соработка со Карловиот универзитет во Прага, Завод и музеј Охрид, Германскиот археолошки институт и Чешкиот геолошки институт. Проектот е финансиран од Министерството за култура на Македонија. Цените на угостителските услуги во јули годинава се зголемени за 1,1% во однос на претходниот месец, соопшти Државниот завод за статистика. Во споредба пак со јули минатата година, цените на угостителските услуги се повисоки за 3,2%. Во периодот јануари-јули 2026 во однос на истиот период од минатата година, цените се зголемени за 2,9%, додека во однос на декември 2025 година зголемувањето изнесува 1,1%. Според податоците на Државниот завод за статистика, во јули 2026 година во однос на јуни, цените во групата храна се зголемени за 0,2% за еден месец, а кај ноќевањата за 5,6%. Во групите на алкохолни и безалкохолни пијалоци не се забележани промени на цените. Германски државјанин е приведен во Острушкото село Радожда под сомнение за неовластено снимање на воен објект со дрон. На 5 август во 14 часот и 30 минути во Острушкото село Радожда полициски службеници лишиле од слобода 56 годишен државјанин на Германија поради сомнение дека сторил кривично дело неовластено влегување во воени објекти и правење скици или цртежи на воени објекти и борбени средства согласно член 350 од Кривичниот законник. Според информациите од полицијата, тој бил затекнат како со дрон ја снимал караулата во селото Радожда, собственост на армијата на Република Македонија, која се наоѓа во забранета зона за снимање. Од МВР информираат дека се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот, пошто ќе следува соодветна пријава. ТРП Инвест ви донесува метео на ТВМ. Денеска во Охрид времето беше сончево и топло со умерена облачност и со слаб до умерен ветер од северозападен правец. Максималната дневна температура се искачи до 33 степени. Утре во Охрид времето ќе биде сончево и топло со мала до умерена облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Утринската температура од 18 степени, а максималната дневна ќе достигне до 33 степени. Во Македонија утре температурите во интервал од минимални 13 до максимални 38 степени. Во следните денови продолжува период на сончево и многу топло време со дневна температура која во некои места ќе достигне до 40 степени Целзиусови. Во попладневните часови ќе има локален развој на нестабилна облачност со краткотраен пороен дожд и ретки грмежи.